Pa i ova godina, kako i sekoja, opština Kavadarci zajedno sa teritorijalnom protivpožarna jedinica organizira preventivna akcija za zaštite od požari. Ova godina мотото е вие и ние сте одговорни за пожарите. Заедно со нив ќе бидат поделени флаери на неколку локации во градот, главните улици, пазарот и ресторани, кафетерии ќе бидат сите фатени. Организација со работка со нели општина Кавадарци за ова добра акција што се спроведува. Имаме и дечки кои што доброволно се пријавија од доброволното противпожарно друштво Сашко Гешовски. Значи му ја презентирав идејата дека што намераваме да работиме нели за денешниот ден и прашав дали имате дали сакате да се нели приклучите нова акција, се пријавија без резервна поддршка, така да со нивна помош денеска ќе посетиме повеќе јавни објекти и институции каде што граѓаните на овој начин би биле запознати со една превентивна акција за да можеме да се ги спасиме шумите, но и нашите објекти што се наоѓаат во тој дел нели од градот. Би сакал еден апел да пратиме, мала одговорност, во случај кога се палат стрмништата, обично овие жешки температури многу е лесно да пребегне пожар, да се направи многу поголем инцидент и проблем. И чисто запознавање само дека не е само значи, огин како огин што представа проблем, меѓутоа тука да не забореме дека голем проблем представува и загадувањето. Со тоа што можам да кажам дека моментално, според бројот на пожари кои се настануваат од година на година, можам слободно да и пофалам нашите граѓани дека од година на година се се поодговорни поодговорни. Бројот на пожари се и помал, така да се надевам дека овој континуитет ќе продолжи понатаму. Во овие жешки денови можеме ли да престојуваме во шума како граѓани? Па мислам дека Центрот за управување со кризи и шумско стопанство донесе нека уредба, некој закон, кај што само има ограничување, не е тоа значи тотална забрана како што јас сум запознат, има некои ограничувања така да оние спортски активисти со одредена дозвола кој што ги издава Министерството, мислам дека може да се престовија, но и што сепак повторно ќе апелирам со голема одговорност и внимание, посебно кога е во прашање пожарот. Со нашиот совет за управување со кризи, кој што го имавме донесувме заклучок на последната седница да ја подигнеме малку самосвеста и користењето на шуми, нормално со самите забрани кои што беа издадени за летниот период. И денеска нашите волонтери при Друштвото Сашо Гешовски, професионалната противпожарна единица и дирекцијата за спасување и ЦУКОТ, заедно со дел од Општина Кавадарци, делиме флаери, каде што повикуваме и вие сте одговорни, значи да не забораваме, и вие сте одговорни, така да одговорността е на секој, поготово на службите. И нормално со оние класични препораки кои ги даваме секоја година, да не се пали огар на отворено, да не се палат стрништа, меѓи, фрлање на цигари, другорчиња, фрлање на отпад и друг горлив материјал. Нормално ова е едукативен флаер, кај што ќе го продолжиме да го даваме и во општината, меѓутоа и во луѓе кои патуваат на кај планините, на кај шумите. И во сето ова сакаме да го кажеме дека пред, за време на пожарот и после пожарот. Еден пожар, една пожарна територија, наредните 30 до 40 години не е употребливо. Нито земјоделски, нито еколошки, нито во делот на пошумувањето, нито во делот на неизината благодет која што ја дала природата. Ние како општина, да не се подречиме, последните 4 години не сме имали некој пожар од поголем размер. Сме интервенирали на време и тоа е благодет многу од нашите сограѓани кои што ги ми пријавуваат на време. Еве, јас би повикал секој еден граѓанин што би приметел било каков чат или било каква проблематика во делот со мислењето дека може би там има пожар, слободно да се јави на 193, на телефонскиот повик во Територијалната предпожарна единица и да го каже тоа што го мисле, да не бидеме пасивни, апсолутно, да не бидеме пасивни во делот на пријавувањето, пошто навремено пријавен пожар значи изгаснат пожар и контролиран пожар. Ние сме спремни на најдалечната точка во општина Кавадарци да бидеме присутни за најдоцна од половина час. Така да мислам дека навремено пријавување и согледување ќе реагираме соодветно и да не дозволиме тоа да биде пожар, него да биде еден дел од отпочнат пожар и да го интервенираме на време.
бензинска пумпа ДМД Ойл.